Музичкиот оркестар на основното училиште Раде Кратовче го освои првото место во категоријата Оркестар на државниот натпревар на хорови оркестри, што викендов се одржа во Скопје. Оркестарот е составен од ученици од предмет на настава, а за настапот се подготвувале од почетокот на учебната година. Предходно тие имаат учествувано и на регионален натпревар, каде исто така имаат освоено награда. Наставникот по музичко образование, Дарко Ристов, истакна дека добиената награда за нив представува мотив за поголеми успеси. Ние земавме учество на тој надпревар и го освоевме првото место со 95 поени. Нашиот оркестар беше детски орфов оркестар, составен од 9 членови, 9 отделение, 6 и 1 седно отделение. Предходно ни престоеше регионален надпревар, кој беше онлайн, таму го освоевме првото место. Ова не ни е прва награда од таков тип, предходно имам освоено повеќе награди, прво и второ место на државен надпревар. Ова војнина ќе ни представува еден голем исто така потик и желба за повторно да се надпреваруваме и да постигаме успеси за нашето училиште. Овде ви споменал и голема благодарност пред се до нашиот директор и сите колеги, службата што беа цело време со мене и ми помогнаа да се реализира овој надпревар. В среда повторно ми предстои државен надпревар во категоријата вокална интерпретација со седмо одделенецот Амит Ибраимов. Настанот ќе се одржи во Прилеп.